На претпоследната пресконференција, градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски се изјасни со ставот во врска со медицинската опрема која што овој град ја добива од државата како една од најзагрозените општини погодени од корона кризата. Според него, Велес е направен исклучен од општините кои се најзагрозени и оние кои што имаат привилегија да добијат повеќе помош од државата. Во градот Велес во последните неколку денови постојано се зголемува бројот на заболени, но на ниво на држава ситуацијата со COVID-19 се спласнува. Во однос на ова, на вчерашната пресконференција му беше поставено новинарското прашање во насока на оваа тема, при што градоначалникот Коцевски се изјасни дека неговиот став е сѐ уште ист, особено со оглед на влошување на ситуацијата. Јас останувам на ставот дека според статистичките податоци, Велес требаше да биде, меѓутоа јас ги немам сознанијата како е правена таа ранг листа, можеби се земани во предвид и некои други прогнози од страна на епидемиолозите на Државната комисија за заразни болести. Јас само го искажав мојот став дека Велес неправедно не е ставен во таа прва група, иако според статистиката медицинска испаѓа дека имаме по глава на жител, нели, на 10.000 жители, поголем број заболени, направив компарација со општина Тетово. Меѓутоа, добро во сето тоа е, стојам за тоа што го кажав, тоа истото го кажа и министерот Филипче, дека точно е лоцирано од каде е жариштето, каде се шири, значи се шири во кругот на роднините, комшиите, така да нема место за голема вознемиреност и за паника. Градоначалникот Коцевски исто така дополни дека надлежните здравствени институции доставиле извештај дека имаат доволно заштитна опрема, но исто така направиле и договор што сѐ да се купи од парите на општинскиот буџет за болницата, за здравствениот дом и за приватните здравствени стоматолошки ординации, кои што се први на удар од потенцијалните заразени од коронавирусот.